За околу 15 минути се очекува тука пред обвинителството да започне маршот за правда на ВМРО ДПМНЕ, кој треба да заврши пред Врховниот суд, каде говор треба да одржи лидерот на партијата Христијан Мицковски. Токму тој вчера ги повика граѓаните да искочат на протеста како причина наведе бомбата која објави Антонио Милошовски, каде се слуша како екс-премиерот Зоран Заев директно се меша во работата на судската власт. Мицковски порача дека на овој собир ги повика сите граѓани без разлика на етничката или верската припадност. Сите кои мислат дека владата на Зоран Заев направила грешки во правосудството и кои сметат дека Зоран Заев е крив за тоа. Повеќе околу ова ќе ни каже секретарот за меѓународна соработка на ВМРО ДПМН Тимчо Муцунски, кој е гостин во вестите на Алфа телевизија. Муцунски, ви благодарам што прифатите да гостин во вестите на Алфа телевизија. Која е целта на овој протест? Благодарам за поканата. Вечерва со голем број граѓани ќе протестираме. Ќе протестираме против неправдата. Ќе протестираме против огромниот број коруптивни скандали, против злоупотребата на институциите, против фактот дека секојдневно нашите граѓани во рамките на судовите, на обвинителства се соочуваат со неправда, со огромни барања за мито и корупција, и сето тоа очигледно е помеѓу една тесна создадена од една тесна спрега која што постои помеѓу носителите на извршната власт, односно владата предводена од господинот Заев, и една тесна група на поединци, мала група која што раководи со обвинителствата и судовите во нашата земја. Време е да ставиме крај, да кажеме доста беше, а истовремено да кажеме дека виновна за ова е владата на Зоран Заев. Беше објавена аудио снимка за Зоран Заев, каде се слуша дека тој се меша директно во работата на судската власт. Дали очекувате обвинителството да го повика и да покрене постапка против него, можебе? Тоа што станува јасно од тоа што го слушаме во материјалот е дека очигледна е причината за носење на законот за јавното обвинителство. Потребата од носење на законот за јавно обвинителство е да се обезбеди амнестија на група поединци во рамките на СДСМ кои што веројатно има многу сериозни индици дека сториле криминал. Додека тезата дека ВМРО ДПМН бара амнестија падна во вода, СДСМ преку член 110 од законот се амнестираше од секоја индиција за сторен криминал. И тоа е една од основните причини зашто граѓаните вечерва ќе протестираат. Потребата од правда во оваа држава, да владее правдина, и истовремено потребата институциите да почнат да се агилни, не селективно да гонат само одредена група на граѓани таргетирано, туку да бараат одговорност од високите носители на власт, кои што во овие 3 години не само што не успеа да донесат правда во Македонија, туку станаа очигледни соучесници во неправдата која што постои во нашиот систем и создадоа се поголеми проблеми за владењето на правото во нашата земја. Зоран Заев не ја демантираше снимката која што беше објавена. Меѓутоа вели дека таа била доволен доказ зашто требало да се донесе новиот закон за јавно обвинителство. Иако он таму, како што веќе кажавме, се меша во работата на судската власт. Каков е вашиот коментар за оваа одбрана на Зоран Заев? Тоа што јас лично можам да го констатирам е дека во рамките на снимката има многу сериозни индици за повреди на кривичниот законник, за повреди на уставот на нашата земја, очигледно спрега помеѓу извршната власт, политичка партија и правосудството. Исто така тоа што може да се види дека имале релации кои што очигледно злоупотребувале својата политичка моќ за реваншизам во рамките на институциите на системот. Тој што треба да утврди одговорноста е обвинителството. Време обвинителството конечно да почне да постапува по многу сериозните индиции кои што ги слушаме, не само овој материјал, големиот број индиции во последните 3 години, не само селективно постапување, јасна е, како што кажав, таа спрега која што постои помеѓу носителите на високите функции во рамките на обвинителството и судството. Токму затоа се и тука и граѓаните. Но мислам дека вечерва силната порака која што ќе ја пратат граѓаните ќе бидат уште еден дополнителен сигнал дека е дојдено време во Македонија од влада предводена од господинот Христијан Мицковски, влада која што ќе работи на системски реформи во правосудството, кој што ќе го ослободи правосудството и кој што конечно ќе даде време, ќе даде моментум на вистинските професионалци, честните луѓе кои што работат во обвинителството и судството да ги превземат овие институции и да работат согласно закон. Доста име на граѓаните од селективни одлуки, од одлуки кои што се пристрасни, од одлуки кои што произлегуваат од коруптивно дејствување. Време е да дојде политичка власт која што ќе ги тргне своите раце од правосудството, ќе создаде квалитетна законска рамка и истовремено ќе работи на казнување на сиот сторен криминал, независно од тоа кој го сторил. Време е во Македонија да имаме вистинска правда. И благодарам Муцунски за гостувањето во вестите на Алфа телевизија. Тоа беше разговорот со секретарот за меѓународна соработка на ВМРО ДПМН Тимчо Муцунски. И на Коелена тука денеска веќе почна да се собираат граѓаните, а Алфа телевизија ќе остане да го следи овој марш и очекуваме наредно јавување во живо во вестите во 19:30 часот со пораките кои што ќе ги испрати лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски.